Студентите волонтери од Турција ја реализираа најавената еколошка акција за расчистување на брегот на браната градче. Распоредени во неколку групи, тие ги собираа отпадоците и ја средуваа околината на плажата спроти стариот мотел и патеките што водат низ шумскиот појас. Иницијативата за акцијата потекнала од нивните колеги кои секое утро пешачили и рекреирале до вештачката акумулација. Волонтерите беа ефикасни во расчистувањето на колината, но рекоа дека има уште да се работи, заради што упатија и апел до граѓаните. Традиционално интернационалните волонтери од Сдруженијето Павел Шатев и Јевец, заедно со локалните волонтери, го собра сметот кој беше расфрлан долж крајбрежјето и беше доста неубава слика за овој живописен предел. СРЗК Кочански рибар ни излезе во пресрет и активно учествуваше во реализацијата на овој настан. Апелираме до сите посетители кои ги користат природните убавини на езерото на Брана градче за излети, спорт и рекреација, туризам и така натаму да бидат посвесни за тоа на кој начин тие ги реализираат овие активности и дека истите можат да поминат без ѓубре и без уништување на природата. Би сакале оваа акција да биде поттик за останатите да бидат попредпазливи и можеби да преземат акции од овој тип. Домакин на волонтерите кои учествува во еколошката акција е Сдруженијето на млади правници Павел Шатев од Кочани, од каде беше дадена и потребната подршка за реализација на планот. Во акцијата за расчистување на околината на градче на волонтерите им помагаа и членови на риболовното Сдружение Кочански рибар, кои обезбедија чамец за превоз на собраниот отпад, како и вработени од комуналното предпријатие Водовод, кои ги транспортираа вреките до градската депонија. Предходно, волонтерите од Турција, во соработка со текстилни компанија од Кочани, сошија околу 500 платнени торби за пазар, што бесплатно им ги поделија на граѓаните пред трговските обекти, заради подигање на јавната свест за намалување на користењето на пластични кеси.